Нарамниот простор под Ридот, што стрмно се издига крај езерото, во 1974 година, при изградбата на западната магистрала Кичево-Охрид, откриена е монументална ранохристијанска трикорабна базилика. Базиликата е долга 54 и широка 27 метри. Се состои од простран атриум, нартекс, северна и јужна пастофорија, 3 кораба, дјаконикон, раскошен презвитериум со крипта, посебно обработен олтарски простор и крстилница. Веднаш над базиликата и западно од неа, откриена е раносредновековна некропола. Врз основа на досега откриените гробови, нивните гробни архитектури, гробните прилози, како и распоредот, со сигурност може да се каже, тврдат археолозите, дека е во прашање некропола на која може да и се следи континуитетот. Подовите на нартексот, северната и јужната пастофорија, како и централниот кораб од базиликата, се покриени со мозаичен чилим. На него има геометриски, растителни, птичји, рибји и зооморфни животински мотиви. Богатството на мотивите, колоритот, раскошноста на прикажаните геометриски фигури, сето тоа е доволен доказ за високите уметнички вредности на подните мозаици од базиликата. Со години внимателно одбирани по околните реки, природно обоените каменчиња стрпливо се ределе сообразно со замислата на уметникот, за од нив да се изроди мозаична слика со високи уметнички квалитети. Средишниот кораб од базиликата покриен е со раскошен мозаичен чилим, во кој централниот фриз е поделен на 4 реда по 12 медаљони, во кои се прикажани представи на риби, птици, животни, кантар со винова лоза и така натаму. Карактеристична појава во представата на медаљоните е исполнувањето на сиот слободен простор со растителни и геометриски мотиви. При откопувањето на објектот, откриени се многу фрагменти од камена пластика. Мермерни столбови, капители со растителна орнаментика и пластично прикажани крстови, парапетни и мермерни плочи, се тоа елементи преку кои сознаваме за богатата и раскошна декорација на овој објект. Овде уметникот не правел мозаик, туку сликал, му дал длабочина, но и како да се плашел од празниот простор. Го исполнил секој слободен дел од медаљоните со геометриски растителни мотиви, давајќи им еден вид трета димензија, перспектива. Интересно е да се спомене дека третманот на прикажаните мозаични мотиви од овој објект, како и колоритноста, се нешто ново во комплексот на досега откриените ранохристијански објекти во Охридскиот базен. Времето незапирно тече. Ова место доживувало расцути, немири, потреси. Епохите како слоеви налегнувале. И секоја од нив оставала по некоја трага. Над нивото, како и на самите подови од базиликата Свети Еразмо, откопана е некропола со гробови од подолг временски период. Во сите нив нема гробни прилози, но интересни се оние во кои ги има. Нив и ви ги прикажуваме. Торквеси, лачни фибули, прстени, гердани од стаклена паста, како и земјени садови. Кога го гледа, човек се восхитува од накитот, од мајсторството на изработката на украсните предмети, што зборуваат за висок животен стандард не само на племенската аристократија, туку и на сталежот на трговците и занаетчиите. Наодите од оваа некропола представуваат драгоцен материјал за изучување на раното средновековие на овој регион, период се уште недоволно испитан.